Со поддршка од девет гласа, вчера беше изгласан новиот командир на полициската станица во Виница, Маријан Чодончев, кој на позицијата прв човек доаѓа од функцијата инспектор за странци и реадмисија. Во 20-годишното работно искуство во полиција има променето повеќе работни места, од полицаец, командир на одделението за сообраќај, заменик командир, командир на ВОД во единицата за брзо распоредување, инспектор за организиран криминал, за прекограничен криминал, па и началник на ОВР Виница во 2002 година. Инаку на листата кандидати кои беа доставени од Министерството за внатрешни работи, од министерката Јанкуловска, покрај Дончев беа предложени и актуелниот заменик командир Дејан Атанасов и Љупчо Петров, и двајцата вработени во полициската станица во Виница. Опозицијата соостри дискусија околу постапката за предлагање на листата со кандидати, која по втор пат беше доставена со истите кандидати од министерката, што според опозиционерите се коси со член 24 од Законот за полиција. Со обвинувања за пробиени рокови, првин побараа точката да биде тргната од дневен ред, а потоа не учествуваа во гласањето за ниту еден од предложените кандидати. Градоначалникот Дончев реплицираше дека предлагач е министерката, па сите забелешки треба да се упатат на адреса на министерството. Советот има само обврска да се изјасни по доставената листа. Инаку изборот за командир на полициската станица во Виница по трет пат се најде на дневен ред пред советниците. Првиот пат во јули минатата година, кога советот не даде поддршка ниту за еден од предложените кандидати. Па со декемвриската седница, точката беше тргната од дневен ред и на вчерашната седница пак истите кандидати беа предложени од министерката, пошто беше извршен изборот.